Добро вечер, почитувани гледачи. Во третото издание на Дневникот во 20 часот ке гледате. Големата музичка манифестација Златни денови 2015. Втор пат се одржа во градот на кулите и на мостовите. Премиерот Никола Груевски на годинешното собрание на Унијата на млади сили најави нов бран на инвестиции. Овој пат, како што истакна тој, инвестирањето ќе биде за помалите населени места, каде е потешко да се убедат инвеститори да дојдат. Дури 516 лица се здобија со повреди откако дојде до експлозија во еден забавен парк во близината на тајванскиот главен град Тајпеј. Во Куманово се одржа традиционално државно првенство во велосипедизам во организација на Велосипедска федерација на Македонија, Општински сојуз на спортови како и велосипедскиот клуб Велоем. По кратка пауза започнуваме со третиот дневник на К3. Добро вечер. Трет дневник на К3. Големата музичка манифестација Златни денови 2015, која по втор пат се случува во градот на кулите и мостовите, повеќе од сигурно ја оправда својата цел и постоење, зашто градскиот плоштад во Кратово беше претесен да ги собере кратовчани и сите оние кои беа дојдени од другите градови во Македонија да се опуштат, уживаат и да се забавуваат. Златните денови и оваа година беа полн погодок. Изминатите 3 дена Кратово беше центар на сите случувања, позитивна атмосфера и енергија на сцена. Непопуларните музички имиња викендов можеа да се видат на сцената забавувајќи ги присутните. Кратово гореше од позитивна атмосфера, многу насмевки, убава музика и пријатни моменти. Ако првиот ден во Кратово имаше публика која едноставно уживаше во музичкиот избор, вчерашниот ден го достигна врвот на одлично подготвената музичка манифестација. Организаторите се потрудија и во текот на денот градот да го добие оној белек и да живее исто како и во вечерните часови. Беа организирани низа настани од музичката манифестација Златни денови кои исто како и во текот на ноќта, така и во текот на денот ја привлекуваа публиката, сите оние заинтересирани кои сакаат лично да се уверат и да уживаат во она што се нуди на секаде низ градот. Да, минатата година беше прва година во која се организира овие Златни денови. Сега продолживме и оваа година, гледаме дека бројот на посетители се зголемува и се надеваме дека ќе продолжи да се одржува и наредните години и да прерасне во една традиција, со тоа што ќе се настојува да се доведат уште поголеми звезди како од нашата земја, така и од соседните држави, за да може да се уште повеќе збогати културниот живот во Кратово. Во секој случај градот е поразвижен кога се случуваат вакви работи, факт е дека му требаат што повеќе. Една од причините за кои што овие Златни денови онака заживеа и ги поставивме како идеја која веќе функционира, беше и тоа да градот некако повлече и повеќе гости и оние стари кратовци кои што се можеби поидени да живеат во поголемите градови, во Штип, во Куманово, во Скопје, за време на овие денови да бидат овде. Но секако вчерашната кулминација беше достигната кога на сцената пред многуилјадната публика се појави Chalgia Sound System, кои со својата специфична и истовремено интересна музика ја забавуваа публиката која стануваше се побројна. По еден час забава и дружење, на сцената по кратка пауза се појави и познатата македонска попејачка Елена Ристеска, која ги изведе добро познатите нејзини хитови, како и песни од други познати изведувачи кои публиката многу добро ги познава, а истовремено ги пееше со неа. Звездата на вечерта на овогодинешното второ издание на Златни денови во Кратово беше познатиот балкански рокер Бајага со неговите инструктори, кои што комплетно го наполнија градот, во кој што, како што имавме можности лично да се увериме, имаше присутни од цела Македонија, Скопје, Куманово, Велес, Штип и преостанатите градови од регионот. Убаво, како да не, како да не. Да, синоќе бев до касно, до 12. Тоа е многу убаво, иначе ние сме провинција и ако нема овакви забави, ние сме на крај на светот, тоа е. Многу убаво, и минатата година бевме и сега сме тука, специјално дојдени на гости кај брат ми.
и уживаме. Значи, штом сме дојдени по втор пат, Убаво. Убаво е да има вакви манифестации поише, да се одржават цела. Дали дојдевте Македонија конкретно поддржа. за некој од изведувачите или не? Општо да видите. Жена ми дојде, да, ја не. За Бајага. Да. Добро, треба ли, како што кажавте, вака да има насекаде во сите градови за да можете Па вака треба да будете има, треба да има. Да. Треба да има за младите, поише да бидат сплотени, здружени, треба да има. Па супер, многу баво и кукулеле и X Factor. Ова Супер. вечер за кого дојдевте посебно? Па Елена Ристевска, Бајага инструктори. Треба ли секоја година да има вакво нешто? Да, треба многу убаво, многу народ, треба на овај кратово теку. Одлично. Атмосферата е супер, има и доста луѓе дојдат тука да гледат пеачите од X Factor, бендовите Бајага и тие Како други. си поменати сина, чувале беше? Супер беше, да. Да, супер. Тебе некој фаворит да ни кажеш? Давид. Давид? Да. А ова вечер? Па Бајага. Фино е вака за целиот народ малку да се... Од Кратово ли сте? Да, од Кратово. Синоќа дали бевте? Да. Беше убаво? Супер беше, тоа се подсетивме на песните на Јонче Христовски. Многу убаво. Ова вечер малку поинаква програма, меѓутоа пак сте И за младите и за старите. Вечерта исто како и претходната заврши на градскиот базен, каде што познати македонски диџеи ја забавуваа и анимираа публиката со хип-хоп музика. Денеска напладне пред платото на музеот на град Кратово настапуваа хорот и солисти на Златно Славече заедно со својот другар и долгогодишен водител на фестивалот Владко Илиевски, со кој официјално завршија Златните денови во Кратово. Се е добро кога добро ќе заврши. Вторите поред Златни денови беа одлична комбинација на забава, позитивна атмосфера и убави моменти. Во недостаток на базени и аквапаркови, граѓаните на Куманово во летните месеци се рекреираат под ладовините покрај реката Пчиња, на само 10 километри од градот. Голем број од природните излетнички места покрај реката нудат одлична можност за бегство од градскиот метеж и вжештениот асфалт, дел од атмосферата која што ја регистрираше нашата камера. Спасот од летните горештини најчесто го наоѓаме во благодетите кои ги нуди природата и водата. Луѓето во зависност од врските и можностите летните денови традиционално ги поминуваат на блиските базени, водени паркови, езера, реки и мориња. Летото е период на релаксирање и уживање во природата и во прекрасните моменти со најблиските. Кумановци во недостаток на базени и модерни аквапаркови на неколку часа бегство од градската гужва прават во прекрасната природа покрај реката Пчиња. Сенки од тополи врби покрај реката, граѓаните наоѓаат долуш реката покрај селото Пилинце, Драгоманце, Челопек, Стрноваc и други. Нашата екипа забележа голем број граѓани кои спокојно уживаа и се релаксираа во друштво, а при тоа незаменливи на трапезата беа сезонските салати и распалената скара. Многу е убаво покрај Пчиња. Реката е чиста, бистра, една од најбистри во Македонија. Од извор па до цело течение. Со другари, со организација убаво, со дружење, во природа супер. Многу добро, пријатно, атмосфера добра е, све добро. Со кого сте овде со? Сите сме фамилиарни. Често ли доаѓате овде покрај? Па често не доаѓаме, ама сега како е добро тука, често ќе идеме, многу добро е. Гледам да правиле нешто ново, тој сак ќе види што се направиле. Со децава сте Да, решили? да. Да избегате малку од... Па да, од Галамоваc. Па доаѓаме неделјно еден пат, ако два пати. Тука овде? Добро, супер, одлично. Многу е посредно него од прошле година што е бил. Сега многу подобро. Во текот на летниот период приубавите пејзажи ќе бидат посетувани од граѓаните на Куманово, но и од бројните гости што со намера доаѓаат да уживаат во недопрената природа. И на двата краја на реките Пчиња и Крива река во последно време на услуга на туристите се неколку ресторани кои нудат одлична услуга за храна и освежување со пијалоци. Но и оваа година на оние кои го посетувале Пилинце ки им недостига ресторанот и хотелот кој нудеше прекрасен амбиент за одмор и релаксација. Со рекреативниот комплекс стопанисува јавното предпријатие Чистота и зеленило, откаде што информираа дека доколку не поминат тендерите и ова лето нема да работи. Но како и да е за љубителите на бистрите води покрај Пчиња, погодни за рибарење и за капање, Пилинце нема да биде заобиколено.
Бањата Стрновац недалеку е позната по своите лековити својства. Отворена е туристичката сезона, а секојдневно бањата ја посетуваат бројни туристи. При нашата посета начекавме граѓани од сите краишта, дури и печалбари кои годишните одмори ги користат овде. Посетителите велат дека за разлика од минатите години, подобрени се условите, но за да биде комплетна услугата потребни се гардероби, уредени паркови, повеќе маркети и мотел за ноќевање. Кога би била во Швајцарија, бањата Стрновац би била модерен бањско-рекреативен медицински центар, вели кумановски печалбар кој за лековитите својства на термалната вода слушнал од своји пријатели. Стрновац таму е прочувано исто каде нас, од колеги и пријатели. И прекјучера дојде овдека и другар ми вика, слушај, вика, ајде вика ќе те одведу за денес, договоримо се да не доведе одека. Топлата вода од 40 степени ги лекува сите видови на ревматските заболувања, инфективните, заболувањата на периферните артериски садови, но лекува и состојби по повреди. Толку благотворно влијае врз здравието на луѓето, а никој не води грижа за одржување на бањата, коментираат посетителите. 2 базени и неколку монтажни и угостителски објекти е она што го сочинува бањскиот комплекс. Но за разлика од предходните години, сепак се подобрени условите, велат анкетираните посетители. Па убаво. Топла. Со моите комашинки. Па сакам да се избањам малку, топла вода. Не е препорачливо многу да се бањам, пошто дали е здраво. Бањам се убаво ги топла вода. Тој за коски, за кожу, за желудец, кој го пие за желудец многу помага, мада ја не го користу. Тие деформисани ногти кои има или пете, тој за ден-два одма се осеќа. Ја долазим из Немачки. Ово е чисто Божја вода, значи, која е стварно многу лечлива за све. Така да ја сваки 3 месеци сум тука, у Немачка сум пробал све, али ништа, кичма имам проблема. Како доđem овде више никакви проблема немам. Општината Старо Нагоричана нема надлежност да стопанисува со термоминералните извори, како и да е оттаму вела дека секоја година работат во рамките на нивните можности комплексот да се одржува чист и да им се понудат подобри услуги на туристите. И минатата година и оваа година се спремивме, ја дотеравме бањата, ја исчистивме, ја заградивме, се луѓе што се запослени таму се грижат за хигиената во бањата и околу бањата. И исто така ја покривме бањата минатата година. Беше пак, дури воведовме линија Куманово, Николјане, Старо Нагоричано до Бања Стрновац 2 пати дневно, сабајле. И навечер, значи луѓе од Куманово можат да доаѓаат лично и со комби, да си направат 1-2 бањи, да си направат еден излет, да кажеме, и пак да се вратат со комби во Куманово. Топлата вода во селото Стрновац се избила на површина во 80-тите години на минатиот век и повеќе од 30 години истекува во реката Пчиња. Инаку Кумановски Стрновац по лековитите својства на водата се поистоветува со бањата во Бујановац. Со изложба на резбарските дела изработени изминатите 7 дена од страна на годинашните учесници. Во Крива Паланка заврши 25-та меѓународна копаничарска колонија. Во стариот конак на манастирот Свети Јоаким Осоговски беа изложени 12 дела од 16 копаничари, кои твореа на колонијата во прекрасниот амбиент на манастирскиот комплекс. Со завршна изложба на резбарските дела изработени во текот на изминатата седмица, во Крива Паланка беше затворена јубилејната 25-та копаничарска колонија, која во манастирот Свети Јоаким Осоговски се одржува по 14 пат. Вкупно 16 копаничари ширум земјава и од соседна Бугарија и Србија твореа во стариот конак на манастирскиот комплекс, каде и беа изслушани нивните изработени дела. Годинешната копаничарска колонија мина во знакот на подмладувањето, односно имаше дури 4 млади учесници кои посветено ги изучуваа вештините на резбата. На овој факт особено е горд организаторот на колонијата Борис Попев од Сдруженијето на копаничари на Македонија. Колонијата помина многу убаво, работно, се што беше во план да се направи, се направи. Само времето малце не послужи, меѓутоа се на се добре. Имаме изработено 12 дела, имавме учесници
16, меѓу кои имавме 20 од Република Бугарија, 20 од Република Србија, што е интересно оваа година, мислам дека нагласив имаме многу деца млади учесници, што е многу важно и за нас. Сакам да ја во оваа пригода да кажам, значи голема благодарност до Арсенчо, градоначалникот на општина Крива Паланка, исто така голема благодарност до сите жители на Крива Паланка, значи секогаш сме добре дојдени од нив, поздравени, сигурно секогаш ќе дојдат ќе не посетат. Најмлад учесник е 13-годишниот Дамјан Ѓоргиевски, кој не го криеше задоволството од убаво поминатото време на колонијата. Јас од поодамна, од 2011 година, како помалку кога доаѓа копаничарите, исто надгледував и учев како и ова колонија ми е за прв пат што ги правам овие мои дела. Тука се другите мајстори постарите и се консултираме. Поискусните мајстори на ризбата не ја пропуштаат можноста секое лето да се дружат на колонијата и да се инспирираат од исконската света градба во Дабовите шуми. Тука доаѓам веќе по 4-ти пат. Тука прв пат дојдов 2012 година и еве сега континуирано доаѓам, се дружиме, резбаме, учиме и така, творим. На прво место природа, што каже, друштво, пријатели за ове прве две колонije, стекao sam dosta prijatelja ovde u Makedoniji, tako da to je jedna od stvari koja me povukla da dolazim uvek ovde. Делата со традиционална македонска ризба, работени на орев, ќе бидат изложени во Домот на армијата во Скопје на 20 септември. Инаку, Сдруженијето на копаничари на Македонија годинава организира уште една колонија која ќе се одржи од 5 до 15 септември во комплексот етно село Куманово и ќе биде сликарско-копаничарска колонија. Во самиот центар на градот се наоѓа трговскиот центар Гарнизон. Големиот објект врз кој изградена и стамбена зграда има капацитет од 50 на деловни објекти, но сега овој комплекс се повеќе наликува на некое запуштено место. Објектот бил замислен како убав комерцијален центар, кој ќе ги собере сите кумановци. Меѓутоа, проектот не ги дал очекуваните резултати. Некогаш во сопственост на војската во самиот центар на Куманово се наоѓа истоимениот трговски центар Гарнизон. Големиот објект врз кој изградена и стамбена зграда има капацитет од 50 на деловни објекти, но сега овој комплекс се повеќе наликува на некое запуштено место. Освен неколкуте отворени кафе-барови и дуќани, сликата која денеска може да ја видиме се искршени продавници полни со ѓубре, смети, фекалии, а луѓето се движат по неисчистени ходници од кои се шири непријатна миризба. Местото било замислено како убав комерцијален центар кој ќе ги собере сите кумановци, меѓутоа проектот не ги дал очекуваните резултати. Зошто и кој дозволи да не се развие Гарнизон, прашуваат жителите и бараат итен спас за деловните простори и стамбената зграда. Сите овие ходници во локалитетот Гарнизон, кој е наменет како трговски центар, се узурпирани. Тоа не може, ако вие сте еден купувач, сакате да правите lure shopping, да идеш window shopping, да прошеташ, не можеш да влезеш од кафичи, лавиринти направиле и ги узурпирале, ги усвоиле, присвоиле. Ова не е правда. Ние не можеме да идеме ни у први спрат, ни у втори спрат, ни у трети спрат. Сите ходници се узурпирани и ходници на ова ѓубрештина секте се става, музика ечи нагоре. Незадоволство е тоа. Според кумановци, овој локалитет заслужува посебна грижа и внимание затоа што се наоѓа во строгиот центар на Куманово и доколку проработат по големиот број на дуќани, тоа ќе биде добро и за развивање на економската моќ на градот. Они и овие во дуќаните што работат треба да се очистат пред вратата, да. Се знае за тоа, за ѓубрите има колку сакаш во градот. Не е чисто доволно и културата воопшто на општеството на ниво што не треба да е.
Мислам дека чистота треба малку да обрне внимание на хигиената тука баш во овој дел, во центарот на градот. Според информациите кои ги добивме од архивата на градската библиотека Тане Георгиевски, гарнизон започнува со реновирање во 1990 година во време на отежнати околности за комунално-стамбена изградба, а обезбедувањето со работа на градежните оперативи било прашање од животна важност. Објектот е изграден од страна на градежното предпријатие Козјак, располага со 4000 квадратни метри корисна површина, деловен простор и 80 стана. Сега се уште останува прашањето дали овој комплекс со прекрасна месторасположба некогаш ќе почне да функционира во современо уреден стамбено-деловен објект, како што тоа го замислиле неговите градители. На одржаната седница на Локалниот совет за безбедност на Крива Паланка беа разгледани актуелните теми врзани со безбедносната состојба во градот и руралните средини, и тоа криминалитетот, јавниот ред и мир и безбедноста на сообраќајот, како и превенција од пожари и кражби на шуми во летниот период. Седницата е со цел превентивна заштита и поголема улога на граѓаните при јакнењето на свеста за соработка со полицијата и другите институции. Во големата сала при општина Крива Паланка беше одржана седница на Локалниот совет за безбедност. Од особено значење е улогата на граѓаните и нивната доверба во полицијата и другите надлежни институции, каде треба да ги споделуваат сите информации кои се потенцијална закана за безбедноста во населеното место. Порача Виолета Богдановска, раководител на секторот за превенција при СВР Куманово. Вообичаено секоја година пред почетокот на летна сезона, односно по завршување на учебната година, одржуваме локални совети за превенција на целото подрачје што го покриваме, а се со цел да се разговара за актуелни теми кои што се битни во овој летен период, пред се за превентивна заштита и поголема улога и влијание на граѓаните во јакнење на граѓанска совесност, за соработка со полицијата, за соработка со другите институции и секако заеднички да ја создадеме средината каде што живееме што побезбедна во однос на сите појави од домена работа на полиција што може да се случат, значи почнувајќи од криминалитетот, кражби на имот, кражби од возила, измами, јавниот ред и мир, физички напади, тепачки, особено помеѓу малолетници, и секако безбедноста во сообраќајот. На седницата беше упатен апел до граѓаните да внимаваат при измамите кога купуваат огревно дрво, кои се карактеристични за периодов кога домаќинствата се обезбедуваат со дрва за зимскиот период. Во пресрет на летните одмори, вредните предмети да се сокријат на соодветно место, да се обезбедат вратите и прозорците на домовите и да не се споделуваат информации на социјалните мрежи. Сите непосредни забелешки и сомнителни ситуации кои ќе ги регистрираат граѓаните треба да ги споделат со полициските службеници, а тоа може да го сторат и преку бесплатниот телефонски број 192. Тоа апел до сите граѓани, непосредните забележувања и секакви сомнителни ситуации да се споделат со полициските службеници, бидејќи таквото меѓусебно информирање може да спречи да настане кривично дело или прекршок, да се има повеќе граѓанска совесност, да се посвети внимание на заштита на имотот при одење на годишни одмори, на гости, одноставно кажано оставање на домот без надзор, да не се остават податоци на Facebook или други социјални мрежи, каде одиме, што правиме со тоа што се одаваме дека никој нема дома, посебно да се внимава што малолетните лица оставаат, за да се заштитиме и од кражби, меѓутоа и од можна злоупотреба од разноразни луѓе и групи на социјалните мрежи во однос на малолетните лица, секако да се почитуваат сообраќајните правила и прописи од страна на сите учесници во сообраќајот, и пешаци, и возачи, моторциклисти, велосипедисти, сите со цел да се намалат сообраќајните незгоди, последиците од тоа и да имаме поголема безбедност или како што ние сите овие активности ги викаме, сите заедно за безбедно лето.
Во однос на дискутираните теми на седницата беше донесен заклучок за формирање на работна група составена од представници на повеќе институции, која ќе има за задача да достават иницијатива до јавното предпријатие Македонски шуми за расчистување на речното корито на Крива река од нападнатите дрва и истите да им бидат доделени на лица од социјално загрозени семејства. Во однос на безбедноста на сообраќајот во предстојниот период треба да се превземат мерки за повторно одбележување на хоризонталната и вертикалната сигнализација, како и да се покрене иницијатива за одбележување на места за паркирање на лица со инвалидитет. Отворена е и можноста за мешани патроли, односно патроли составени од родители и полициски службеници, кои ќе ги патролираат местата за ноќен живот и забава на младите во летниот период, со цел укажување на законот за забрана за точење на алкохол на малолетници и нивно присуство по 24 часот. На тој начин ќе се посочат местата на потенцијална злоупотреба на младите и на родителите ќе им се обране внимание за поголема грижа за нивните малолетни деца. Две маскирани вооружени лица рано утрово ја ограбиле бензинската пумпа Твинс Петрол на стариот пат меѓу Скопје и Куманово, лоцирана на влезот во Куманово. Како што соопшти МВР, грабежот се случил околу 3 часа 25 минути, кога двете засега непознати лица маскирани со чорапи на главите, од кои едно вооружено со пиштол, од тројцата вработени во бензинската станица, одзеле околу 150 до 200.000 денари. Се преземаат мерки за пронаоѓање на разбойниците. Премиерот Никола Груевски на годинашното собрание на Унијата на млади сили најави нов бран на инвестиции, но овој пат, како што истакна тој, инвестирањето ќе биде за помалите населени места, каде потешко да се убедат инвеститори да дојдат. По изготвениот концепт, Груевски се надева дека мерките за стимулација на нови работни места ќе започнат од есен. Ке најаваме еден нов проект што го разгледувавме и почнавме да го разработуваме, а се однесува на инвестиции во помали населени места, каде е потешко да се убедат инвеститори да дојдат, заради малиот број на население, а со тоа и слободна работна сила во близина на фабриката, особено ако станува збор за некоја конкретна потребна квалификација и заради пространа и географска оддалеченост на одредено населено место, рече премиерот Никола Груевски на годишната конференција на УМС на ВМРО ДПМН. Така, на пример, многу полесно е да се убедат инвеститори да дојдат во Скопје, Штип, Битола, Прилеп, Велес и слични градови кои имаат по 40, 50 или повеќе илјади жители од различни квалификацијски профили кои се инфраструктурно добро поврзани. Но многу е потечко да се убедат да инвестираат во помали места како што се Крушево, Ростуше, Скудриње, Пекчево, Берово, Ресен, Кривогаштани, Дебарца, Старо Нагоричане, Липково, Лабуништа, Пласница, Теарце, Егуновце, Делчево, Вевчани и слични на нив, каде има помал број на жители, особено помал број на високо квалификувани, просторно и инфраструктурно не се на примарните патни делници, најчесто ги одбегнуваат за инвестирање, рече Груевски. Имено нагласи Груевски она што треба да го разработат во наредните денови и недели се нови мерки кои владата би ги презела со цел да се додаде додатен стимул пред се финансиски на компаниите, независно дали странски или домашни, да отворат во ваквите места нови капацитети и да вработат дел од невработените во овие општини. Една недела од законот, потврда за намера за азил земале повеќе од 3000 мигранти, но ниту еден од нив не поднели формално барање за заштита од државава. Мигрантите во рок од 3 дена ја поминале земјава. Законот ги оправда очекувањата. Бегалците се тргна од пругите, а полицијата знае кој се влегува во земјава, велат од МВР. Од влегувањето во сила на измените на Законот за азил на пунктот кај железничкиот граничен премин Богородица, полицијата исконтролирала 2338 мажи, 375 жени и 310 деца, најмногу од Сирија, Авганистан, Ирак. Законот ги оправда очекувањата. Бегалците се тргнаа од пругите, а полицијата знае кој влегува во земјава, соопштуваат од МВР. Со законот се намали и шверцот на мигранти, кои пак сега можат да го користат јавниот превоз, да се качат на воз, автобус или во такси и од Гевгелија слободно да се возат кон Табановце. Има и такви кои се уште не ги знаат новите права во земјата, па им плаќаат на шверцерите за транспорт.
Така македонец, албанец и турчин се уапсени од полицијата во 3 одвоени случаи поради криумчарење илегалци. На странските државјани им е одреден 8-дневен притвор, а на 51 годишниот жител на Студеничани месец дена истражен затвор. Состојбата со мигрантите во земјава ја следи посебно тело, формирано од неколку ресорни министерства. Министерството за здравство неделно за дезинфекција на вагоните, пероните и чекалните троши околу 7.000 евра. Тука влегуваат и вакцините во прифатниот центар и тој во Азил во Визбегово. Минималната откупна цена на пченицата според земјоделците би требало да се движи од 10 до 14 денари за килограм во зависност од квалитетот, а мелничарите предлагаат таа да биде 8 до 9 денари за килограм. Земјоделците и мелничарите ја договараат откупната цена на пченицата. Минималните цени ќе бидат утврдени идната недела, бидејќи ќе се чека на берзански цени за пченицата. Можните минимални откупни цени на пченицата, представници на земјоделските здруженија и на мелничката индустрија разговараа на средба со министерот за земјоделство, Михаил Цветков. Заклучено е по објавувањето на берзанските цени за новата пченица, односно на крајот од идната недела, повторно да се одржи состанок, на кој ќе се дефинираат минималните цени, соопшти по средбата Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Со оглед на тоа што моментно се увезуваат брашно и пченица од ланската реколта и за поголема заштита на потрошувачите, земјоделците и мелничарите побарале Агенцијата за храна и ветеринарство да продолжи со зајакнати контроли на квалитетот и безбедноста на увезеното брашно и над операторите со храна кои вршат увоз на брашно. Министерството за земјоделство, истакнал министерот Цветков, ќе продолжи да ја следи состојбата и ќе преземе сите мерки за успешна реализација на престојниот откуп на пченицата во интерес на земјоделците, мелничката индустрија и потрошувачите. Грција во наредните денови ќе биде во големи маки, изјави германскиот министер за финансии Волфганг Шојбле и додаде дека еврозоната ќе стори се за да се елиминира каков било ризик од финансиска зараза од Грција. Унгарија пред предизвици заради изборот на нуклеарка со Русија. Дури 516 лица се здобија со повреди, откако дојде до експлозија во еден забавен парк во близината на тајванскиот главен град Тајпеј, вести од светот. Грција во наредните денови ќе биде во големи маки, изјави германскиот министер за финансии Волфганг Шојбле и додаде дека еврозоната ќе стори се за да се елиминира каков било ризик од финансиска зараза и каква било загриженост од финансиските пазари. Грција е членка на еврозоната и ние сме подготвени да направиме се што можеме да ја помогнеме на земјата во оваа тешка фаза, истакна германскиот министер по вториот состанок на еврогрупата во Брисел, кој се одржа без Грција. Еврокомесарот за економски прашања Пјер Московиси рече дека еврозоната ќе има 19 членки колку што има и сега. Еколозите во Унгарија се надеваат дека Европската комисија ќе го сопре унгарско-рускиот договор вреден 9 милијарди евра за изградба на 2 нови 1200 мегаватни реактори во нуклеарната централа Пакс на реката Дунав. Тие тврдат дека проширувањето на централата ќе произведува скапа енергија, далеку над пазарните цени, и дека ќе ја втурне Унгарија во долгови и ќе ја продлабочи зависноста од Русија. Владата на партијата Фидеш на Виктор Орбан инсистира на тоа дека реакторите се неопходни за да се покрие зголемената побарувачка од енергија и всушност ја зголеми независноста на земјата од енергија. Владата исто така ги брани своите одлуки, тајната за договорите за новите реактори да остане затворена цели 30 години. Дури 516 лица се здобија со повреди откако дојде до експлозија во еден забавен парк во близината на тајванскиот главен град Тајпеј, пренесува ТАС. Според најновите информации од локалните здравствени власти, на интензивна нега се најмалку 180 повредени, а повеќето од нив се помлади лица. Во болница вкупно се задржани 410 лица. До силна детонација дошло за време на голема забава на која присуствувале околу 1000 луѓе. Во еден момент врз лицата кои се забавувале било испуштено поголемо количество спреј во боја, со цел да ја потикне забавата, но тој спреј нешто запрел и вивнало во оган. Се формирала голема огнена топка, а потоа општа паника, при што повредените се изнесувани на импровизирани носила. Забавниот парк сега е затворен, а властите веднаш ја забрани употребата на спреј во боја на забави.
Во Куманово се одржа традиционално државно првенство во велосипедизам во организација на Велосипедска федерација на Македонија, Општински сојуз на спортови како и велосипедскиот клуб Велоем. Во Куманово се одржа државно друмско првенство во велосипедизам во организација на Велосипедска федерација на Македонија, Општински сојуз на спортови и велосипедски клуб Велоем. Велосипедистите тргнаа од градски кеј и возија на релација Куманово-Кратово Жгури. Под покровителство на општина Куманово, градоначалникот на општина Куманово, советот на општина Куманово, а во организација на Општински сојуз на спортови, веќе традиционално државно првенство во велосипедизам се одржува денеска. Патеката е Куманово до Жгури, значи Куманово-Кратово Жгури, веќе традиционално првенство кое представува една основа за велосипедизмот во Куманово и во Република Македонија. Мислам дека со бројот на учесниците 33 екипи се денеска пријавени. Ова трка веќе добива повеќе од такмичарски дух, бидејќи представува престиж за велосипедистите во Македонија. Жгури е место помеѓу Кратово и Пробиштип. Учествуваат 33 велосипедисти од цела Македонија. Од повеќе клубови се надпреваруваа во сите категории. Првопласираните тројца во сениорска категорија на овој национален шампионат освојуваат бодови за светската ранг листа. Прво место сениори државен првек за 2015 година е Стефан Петровски од Велоем Куманово. Второ место му припадна на Никола Ѓукиќ исто од Велоем. Трето место го зеде Предраг Димевски Велоем, кој живее во Јужна Африка и специјално дојден за оваа трка. Останати први места во категорија јуниори му припадна на Денис Колевски од Велоем, кадети Христијан Ванчевски од Велес, во категорија жени Анета Антовска Енерджи Скопје, во мастерс категорија Зоран Ристовски Велоем Куманово. Сите овие победници земаа титула државен шампион на Македонија во друмско возење на велосипед и се закитуваат со медали. На спортските терени на локалитетот Соколана вчера заврши 15-тото издание на турнирот во мал фудбал Видовден 2015. И оваа година се пријавија 16 екипи поделени во 4 групи, а целта беше со дружење и спорт да се прослави најголемиот празник на србите, празникот Видовдан. Победник на турнирот за оваа година е екипата на Босем, која во фер и спортска борба го надмудри тимот на Хотел Хармонија. Да ги поздравам организаторите. Организацијата се беше во надобар ред, екипите коректна игра. На крајот ние го освоиме второто место, заслужено или не, публиката знае тоа е. Им честитам и на моите соиграчи. Наредната година секако ќе пристигнеме па на турнирот Видовдан 2016. Го освоивме второто место, игравме недобро, одлично игравме целиот турнир, сега немавме среќа во финалето. Победи посредниот. Претходно за пласман за трето место фудбалерите на Форшпет со 4-2 се редува против Здравје Радово. Презадоволни од надпреварувањето беа и одговорните учесниците, вели Горан Зафировиќ, председател на регионалната канцеларија на српската заедница во Македонија од Куманово. За најдобрите три екипи имаше пехари и медали, а пригодни награди заслужија најдобриот играч, стрелец, како и голман. Пред самото финале се одигра и ревијален надпревар помеѓу ветераните на ФК Вардар и ветераните на српската заедница, при што Вардар победи со 3-2. Во градот Баку во Азербејџан денеска свечено беа затворени првите европски олимписки игри. Македонските спортисти ги имаше вкупно 45 мина. Со 2 бронзини медала го заокружија настапот на првите европски олимписки игри во Баку, Азербејџан. Бронзите на каратистите Емил Павлов и на Мартин Несторовски ќе останат запишани во историјата на ова ново надпреварување, на кое Македонија со двете бронзи е на 38-то место меѓу 42 земји кои освоија медал, а само 7 од вкупно 49, колку што учествува на игрите, не успеа да запишат одликувања. Русија освои најмногу медали, 164, од кои 79 златни, пред домакинот Азербејџан со 56, од кои 21 златно. Велика Британија 47, од нив 18 златни, Германија 66 со 16 златни. Со исклучок на каратистите, сите останати наши спортисти беа далеку од борба за медал. Настапот на првата европска олимпијада го заокружи пливачот Љупчо Ангеловски, кој во дисциплината 50 метри слободно заврши на 58-то место од 60 надпреварувачи.
Времето во Македонија променливо облачно со повремени врнежи од дожд, особено во западните и северните делови. Следува временската прогноза. Ви благодарам на вниманието, почитувани гледачи. Останете со К3 телевизија. Имајте пријатна вечер.